Собранието очигледно не може да ги донесе уставните амандмани. Тоа во овој парламентарен состав не може да се спроведе. И имавте еден статус. А, ќе ве цитирам, а што сакате да спроведат во наводници? Сите гласини од опозицијата и сите тивки од опозицијата се спојуваат со спојување на изборите. За сега само тие знаат, обединети како никогаш досега. Но зашто за реформи на државата и влез во ЕУ или за уште една тура ЕУ не ни треба? Заедно се посилни, можат и под ист слоган да настапат. Секако само граѓаните остануваат единствените противници. Уште една епизода глумење демократија во која ги претвораат изборите. Уште да може и да ги спојат сите за еден подолг период, кога веќе не враќаат во минатото. Ова еден дел од вашиот статус на Фейсбук, кој така ми привлече внимание. Би сакали ли малку повеќе да кажете околу ова, ако може да кажам, ваша забележка за непринципиелната коалиција на сите политички субјекти околу слоганот ЕУ не ни треба? Да. Знаете, преговарачката рамка веќе година и пол е изгласена од страна на земјите членки на Европската Унија и обврската единствена по преговарачката рамка беше промена на уставот и внесување на бугарите како дел од народ, како што впрочем и сите други се во преамбулата на уставот. Јас очекував тоа да се случи во релативно краток период, иако знаеме дека во тој период на носење на преговарачка рамка, односно тој период на Европскиот самит, кај нас имаше прилично, јас би ги рекла, примитивни протести, какви што одамна немало, со една примитивна реторика и со прилично насилно поведение на претениците на ВМРО-ДПМНЕ внатре во парламентот, за кое немаше потреба, која буквално сакаше да изнасили или да изнедри некаков по секоја цена конфликт. Таков беше впечатокот. Или да створи впечаток дека некој многу се грижи за идентитетот и дека по никоја цена тоа не треба да биде донесено, односно дека тоа апсолутно го загрозува идентитетот. И што се случи после тоа? Јас тоа велам, да, ВМРО-ДПМНЕ секогаш во прилично лесна позиција од аспект на тоа, бидејќи сепак е опозиционна партија, бидејќи сепак нели има таа поголема слобода на ваков или онаков начин да критикува. Меѓутоа, после тоа требаше да настапи на сцена практично власта, каде што прво ќе ги информира граѓаните што е преговарачката рамка, каков е целиот процес на зачленување, што е во него содржано, што е, како се одвивал тој процес, на крајот на криштата и да ја тргне маглата од она злоупотребен идентитетот, ама тоа го очекував и од многу невладени организации кои со години важат кредибилни, респектабилни во однос на прашањата за Европската Унија. Што се случи? Се случи токму тие да бидат најголемите скептици во однос на тоа дека со ваква, со усвојување на ваква преговарачка рамка на која, патем речено, ние ниту можеме да влијаеме, ниту сме страна во преговорите, затоа што тоа се условите кои Европската Унија нас не ги дава, кои треба или не треба, сакаме или не сакаме да ги исполниме, ако сме ги превзеле во моментот кога сме поднеле апликација за членство во Европската Унија, тоа е пред 15-ти на година.